Полицијата во Лос Анџелес има нова мака. За два месеца се пријавени 90 украдени примероци од Шевроле Камаро, за разлика од само седум во истиот период лани. Претежно ги крадат мангупи кои во текот на ноќните часови, блокирајќи раскрсници, се тркаат и лудуваат со нив по улиците додека не се појави полицијата и ги растера. Казните за ова таму се драконски и често вклучуваат затвор и запленување на возилото кое завршува под преса. Затоа и младите, место со своите возила, беснеат со украдени. Се споменува и дека оние кои успеваат да избегат, потоа ги препродаваат за 2 до 3000 долари. Проблемот настана откако се појави едноставна, но софистицирана компјутерска алатка која за 3 минути го репрограмира имобилајзерот на возилото, оставајќи го без никаква заштита.